Поминаа два дена, но СЕО, исто како Заев, молчат за скандалот со превозот на ученици во Струмица. Нема одговор зошто Струмица и струмичени плакаат по скоро два пати поголема цена за превоз од една Битола, која е поголема општина, и зошто СЕО молчи за Струмица. Исто така нема одговор и на тоа дека за истата дестинација со иста километража Општина Струмица исплаќа 103 денари по ученик на Струмица Експрес, а 20% повеќе на фирмата Тритаров, односно 126 денари. Не ли е ова фаворизирање на една фирма во однос на сите други? Е, ова, господа, се вика грабеж. Отворено и јавно прашуваме, како е можно нешто што Општина Битола го плакала по една цена, истото Општина Струмица да го плаќа двојно, тројно, повисоко? Зошто Талевски е мета на политички одстрел на СДСМ, а за Заев не важат законите? Каде завршуваат овие пари? Зошто се разграбуваат граѓаните? И на крајот, не дали, туку кога ќе биде акцијата на СЈО? Јавноста чека.